На магистралниот пат Штип Радовиш кај местото викано Калимерово, каде се обраќајат заради изградба на патот, се регулира со семафор, денеска во периодот од 9 до 12 часот казнети 75 возачи бидејќи поминале на црвено, информираат од секторот за внатрешни работи Штип. Денеска по периодот од 9 до 12 часот на магистралниот пат Штип Радовиш полициски службеници од полициската станица за безбедно на патниот сообраќај Штип, кај местото викано Калимерово, спроведува акцијска контрола за непочитување на семафори, каде поради изградба на експресниот пат, сообраќајот е регулиран со семафори со најизменичен сообраќај. При тоа, констатирани се вкупно 75 прекршоци и сите се соодветно санкционирани. Санкционирани се и два останати прекршоци. Од секторот за внатрешни работи Штип со постојан апел до возачите и учесниците во сообраќајот да возат внимателно, почитувајќи ги поставените сообраќајни знаци. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ја почитуваат поставената сигнализација, како и сообраќајните знаци, каде што се изведува работа на пат, со што ќе придонесеме за поголема безбедност на сообраќајот на патиштата.